Hello to everyone, dear students. How are you? I hope you're feeling happy and relaxed as the end of the school year is coming. So let's try to see what we have learned all this time in the second grade. Dragi učenici, ve pozdravuvam site, se nadavam deka ste dobro. Ajde zajedno, ke se obideme da повториме некои од работите кои што сме ги учеле во текот на учебната година, па да видиме колку се сеќаваме, дали добро сме ги научиле, или пак може би треба малку и повеќе да ги повториме. Ќе погледнеме една презентација, која што ни се вика Let's Revise, или Ајде да повториме. Да сега да видиме што ќе ни се бара. Најпрво, ќе се обидеме да земеме пенкалце и тетрадка, некоја ливче хартија, се едно, можете секако и моливче, и ќе имаме задача да одговориме на 17 дадени прашања, кои што ќе имаат 3 понудени одговори, A, B или C, и вие како што ќе ги гледате прашањата, на листот хартија ќе треба да запишете, значи, одговор само со буква, како овде кашто е дадено. Например, на првото прашање ги гледате одговорите кои ќе бидат прикажани, да речеме сметате на првото дека одговорот ќе биде под A, па запишувате 1 дека е под A. После го гледаме второто прашање, сметаме да речеме дека е под C, па ќе напишеме 2 дека не е под C. 3 може ќе мислите дека е под A, па ќе запишете A. Може 4 ќе мислите дека е B, па ќе запишете B. Се така до 17-тото прашање. И сега ајде да ги видиме дополнителните правила. Значи, првото ни гласи: Write down your answers on some paper. Значи, сега како што ви кажав, за 17 прашања запишуваме буква на одговор. A, B или C. Ке ви стане јасно кога ќе ги пуштиме сега прашањата. Откако ќе ги одговориме сите 17, односно вие ќе ги одговорите, нели? Второто правило ни вели check if your answers are correct. Ке се навратиме наназад на првото прашање потоа и ке проверуваме дали сите одговори ни се точни. Ако одговорот на кое и да е прашање ни е точен, до самата буква може да ставиме tick. Значи, ставаме едно тикче дека одговорот, например, ни е точен. Ако не ни е точен, ке ставиме cross, дека не ни бил точен. Откако ќе ги провериме сите 17 прашања, на крај ќе видиме see how many points you have won. Ќе пресметаме колку поени сме освоиле, односно ќе сметаме дека едно тикче, едно точно одговорче ќе ни биде еден поен. Значи, еден поен за еден точен одговор. Ќе ги собереме сите поени на крај и ќе видиме дали добро сме го одговориле, значи, ова мини квизче. Ајде да започнеме. Се надевам дека сте подготвени. Да видиме. Прво прашање. Question number one. Say one word for all the people in the picture. Јас ќе ви помагам и ќе ви кажувам и на македонски некои од прашањата, за да можеме полесно да ги разбереме. Да кажете еден збор за сите овие личности на сликата. Па да видиме кои се одговорите што ни се понудени. Значи, под A имаме friends, B family, C funny fellows. Значи, вие запишувате one единица и пишувате една од овие три букви. A, B или C. Не зборот да го препишувате, затоа што не треба да се пишуваат зборчињата, туку само буквите. 1A, 1B или 1C. Ке ги повторам уште еднаш. A, friends. B, family. C, funny fellows. Како се викаат сите овие личности со еден збор? Question number 2. What do you say when you see and greet someone? Што велиме кога некого ќе го видиме, или на почеток на денот да речеме, и ќе го поздравиме?
како го поздравуваме некој кога ќе го видиме? A. Good night. B. See you later. C. Hello. Или hi. Запишете си ја буквата. 2A, 2B или 2C. Се надевам дека во следните прашања веќе сфативте како треба да ги одговарате прашањата. Question number 3. What is the name of the woman dressed in red? Како е името или зборот за жената која што е облечена во црвено? Под A. King. B. Queen. C. Princess. Question number 4. What is Chuckles showing to us on the picture in the middle? Што ни покажува Chuckles на сликата во средина, значи на оваа слика тука? Clap your hands под A. B. Stand up. C. Close your book. Запишете си во одговорот. 5. What is the correct question for this picture? Кое е точното прашање за оваа слика? Погледнете ја сликата па да видиме кои се прашањата. A. How many books? B. How many boys? C. How many chimps? Ова беше извадок од една од приказните што ги учевме, така што подсетете се кое прашање го поставуваше возачот. How many books? How many boys? How many chimps? 6. What can you see on the picture? Што може да видите на сликата? Имате 4 различни работи, така што во понудените одговори сега ќе имаме по 4 зборови. Слушајте ги внимателно зборчињата, значи еден одговор е само точен, една буква. Дали гледаме? Book, desk, ruler, school. Тоа е за A. B. Pencil, school bag, pen, pencil case. За B. И за C. Rubber, scissors, sharpener, notebook. Question 7. What is next to the desk? Клучен збор во ова прашање ни е изразот next to. What is next to the desk? Put A. Pencil case. B. Book. C. School bag. 8. What is the correct sentence? Која е точната реченица поврзана за сликата? Put A. I've got a blue bed. B. I don't got a blue bed. C. I've get a blue bed. И повторам уште еднаш, иако оваа буква овде кај што сум ја напишала не треба да стои, случајно изгледа при куцањето сум ја напишала. И тоа уште еднаш ќе повторам, значи оваа не ја сметете дека треба да стои тука. Па треба да биде I've got a blue bed. Тоа е за A. B. I don't got a blue bed. C. I've get a blue bed. 9. What are the names of Sumit's toys? Кои се имињата, односно зборчињата, за играчките на Sumit? Овие ги бараме. A. Boat and kite. B. Doll and car. C. Teddy bear and ball. Where is the toy car?
The toy car is in the boat. The B. The toy car is on the bed. C. The toy car is under the desk. 4. Секако за да ги одговарате прашањата, ако сметате дека видеото ви оди побрзо, стопирајте го видеото и одговорете ги со пауза. Малку поголемо прашање, меѓутоа не е тешко. What word do we use for something far from us that we can see but not touch? Вак. Кој збор го користиме за да искажеме дека нешто е далеку од нас? Можеме да го видиме, но не можеме да го допреме, како што е во случајот со кученцето. Можеме да го видиме, посочуваме кон него, но не можеме да го допреме. Кој збор го користиме да го искажеме ова? Дали ке речеме? This is a dog, под A. B. That is a dog. C. What is a dog? Twelve. What is the English word for очи? Како велиме на англиски? Очи. Дали е A. Ears. B. Mouth. C. Eyes. 13. What can the dog do on the picture? Or in the picture? Што знае кучето да прави на сликата? The dog can jump. Под A. B. The dog can climb. C. The dog can run. Конкретно тука кучето, значи што прави на оваа сликичка? Не дали може да ги прави сите овие работи тука, значи дали може, односно што прави точно на сликата? 14. What's in the basket? Што има во корпата? A. Biscuits and orange juice. B. Apples and orange juice. C. Eggs and apples. 15. What is the correct sentence for the given picture? Која е точната реченица за дадената слика? Значи, во погледнете, имаме дадено сирење и знакче cross. Дали ке биде под A. I like don't cheese. B. I like cheese. C. I don't like cheese. 16. What is the name of the musical instrument? Како се вика овој музички инструмент на кој што свири Лери? A. Drums. B. Guitar. C. Trumpet. И последното прашање, 17. What's this? What can you see here? A. Sand. B. Song. C. Sun. Се надевам дека успеавте да ги одговорите прашањата со буквите и сега let's check the answers. Ке ги одиме на брзина да ги провериме одговорите дали ни се точни или не. Рековме дека за секој точен одговор ќе ставиме тик и ќе сметаме дека тука имаме еден поен, за секој грешен одговор ќе ставиме крос и сметаме дека тоа прашање не ни е точно одговорено. Сега ќе се навратиме малку наназад, ќе морам на брзина. Еве сме на првото прашање. Значи, say one word for all the people in the picture. Тука беше one, be, треба да ни е точно. Family. Значи, one B. Two. Тука требаше да кажеме поздрав. Two C. Hello, hi.
Znači to pod C nije točno. 3. Kako se vikaše ženata od crveno oblečena što je? Odgovorate pod B. Queen. Stavajte si znak činja. Što ni велеш, odnosno pokazuješ Чаклс на сликата на среде? Odgovorot e pod A. Clap your hands. Znači pod A. Koja беше реченицата што возачот ја кажува, odnosno прашањето? Odgovorot ni je how many boys pod B. Што гледаме на сликата? 4 предмети. Odgovorot e pod B, pencil, school bag, pen, pencil case. Tuka беше, what is next to the desk? Što ima vednož do klupata? Odgovorot e pod C, school bag. Pravilnata rečenica tuka беше, prvata pod A, I've got a blue bed. Ovde rekohme ova nije. Grešno, ne treba da go imame. I've got a blue bed pod A e točno. 9. Koji beja igračkite na sumit? Odgovorot mi je pod A. Boat and kite. Boat and kite. Where is the toy car? Odgovorot tuka беше. The toy car is under the desk. Pod C. Кој збор го користевме за да искажеме дека нешто ни е подалеку од нас? Одговорот е под B. That is a dog. Тука, зборот за очи на англиски е под C. Eyes. Што правеше кученцето на сликата? The dog can jump. Под A. Кучето знае да скока. What's in the basket? Тука гледаме. Apples and orange juice. Put B. 15. What is the correct sentence? Тука имавме точна реченица за сирењето. Гледаме дека имаме cross и правилното е под C. I don't like cheese. Музичкиот инструмент се викаше под A, drums. И последното, what's this? Одговорот е под C, односно sun. Сонцето го викаме sun. Додека sand значеше песок, song е песна. Значи, се надевам успеавте да ги одговорите прашањата и сега да видиме според тоа колку поени имате освоено, ќе треба да видите дали сте на добар пат, нели, така да продолжите да учите или треба да биде малку повеќе учењето, нели, на повеќе едноставно да се трудиме да научиме од она што треба да се знае. Затоа тука велиме count your points, значи сега избројте си ги тикчињата, видете колку поени имате и запамтете си ја таа бројка. And check your mark. Ке провериме дали добро сме одговориле. Па да видиме. Ако имаме од 0 до 5 поени, you need to try to study harder. Треба да се обидеме да учиме повеќе. Ако имаме од 6 до 11, good work, but you can always do even better. Добро. Добро е, значи тој резултат, ако е така, од овие 6 до 11 поени, ако се движи вашиот резултат, но секогаш може да биде и уште подобро. Good job! And ако имате од 12 до 17 поени, excellent job and keep it up! Одлично и така само продолжете. Се надевам дека сите имавте добри резултати, меѓутоа секако и да сме постигнали нешто помалку со поените, можеме секогаш да се вратиме и да си ги повториме истите работи. Сега, јас ќе ви предложам две активности за домашно
Едната би можеле сите да ја изработиме. Тоа е всушност на крајот од книгата. Имате дадено еден дел како вид на диплома која што може да си ја изработите со вадење од книгата. Значи, ќе го извадиме листот од книгата, вака од страните, ова ни е дадено како интересна форма, можеме да ја исечеме и овој дел да го залепиме на лист во боја, ако имаме секако, но секако можеме и на обичен бел лист, каде што ни пишува Set Sail 1 Award, односно награда за успешно завршено второ оделение. На местото на празната линија Name ќе го запишеме нашето име, можеме и оделение да запишеме, второ 1, второ 2, зависи во кое оделение сме. И тука веќе го имаме бродчето, како што ни се вика, и самиот наслов на книгата Set Sail, односно ајде да запловиме во водите на англискиот јазик. И на крај вие знаете од книгата, ви спомнав минатиот пат дека ќе ви останат, односно може ви останале веќе овие стикерчиња на средина, каде што имате пофалби, браво, genius, thumbs up, great, tip top и така натаму. Тие можете пофалби да си ги залепите на самата диплома, на самата пофалница како за крај на учебната година, или пак, еве ќе одберам некоја страница, например, седма. Можете да ги пролистате темите во учебникот и да си залепите по една пофалба во секоја тема за вежба активно што вие сте сметале дека вас ви се допаднала, добро сте ја научиле, песничка некоја која што добро сте ја испеале, ви се допаднала во однос на ритамот, приказна добро сте научиле, па можете, например, еве тука си лепам great, дека ми се допаѓа оваа приказна. Например, од друга тема, My Pets, ми се допаднала оваа приказна, па ќе си залепам стикерче тука. Значи, тоа го оставам по ваша желба да го направите. И исто така, добро би било како за крај на годината, ако можеме, секако имаме можност, нели, добро е да се обидеме и да направиме едно кратко видео од 10, 20, 30 секунди, нека биде тебе најмногу, каде што може би ќе знаеме да кажеме некои зборови кои што сме ги учеле во текот на годината од некоја тема. Значи, можеме да набројуваме зборчиња од една тема, од разни теми, значи по желба. Исто така, може да кажеме некоја вежба што сме ја запомниле, со неколку реченици да ја искажеме, некоја приказна да повториме, или пак некој рефрен на песничка да испееме, некоја песничка што ви се допаѓа, па едноставно да се снимите на видео и да ми го пратите видеото за да можам да ве слушнам. Значи, тоа е избор, кој сака може да се обиде и со видео. А секако се надевам дека дипломата сите ќе си ја направите. И можете да отворите на page 61, страница 61, од темата Playtime, и да ја слушнаме последната песничка од оваа книга и од оваа тема, која што се вика The Sun Has Got His Hat On. Ајде да ја слушнаме и малку да се забавуваме со песничка. Let's sing! The sun has got his hat on, hip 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 hooray! The sun has got his hat on and he's coming out to play. We're playing in the garden, we're playing in the sun. We're playing in the garden and we're having lots of fun. Got his hat on, hip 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 hooray! The sun has got his hat on and he's coming out to play. We're playing in the garden, we're playing in the sun. We're playing in the garden and we're having lots of fun. That was a lovely song, and I hope you have a good time, dear students. I hope you have a lovely summer, and I hope you have a fun time learning.
Се надевам дека на сите ќе го поминете летото на интересен начин, ќе се одморите, ќе се забавувате и секако да продолжиме понатаму заеднички да учиме во наредниот период. Thank you for everything and have a lovely time. Bye-bye!